Мое лично мислење, мислење на партијата е дека е добро да се реши проблемот. Државата мора да стане членка на НАТО, предолго чекаме и секоја друга алтернатива не е алтернатива за Република Македонија. Она што по мене е битно е што ако целта е јули, добро е што стартува целата работа во јануари, значи има некој временски простор од 6-7 месеци. Мислам дека дури и да не го стигнеме јули не е страшно, ако, не знам, треба да се продолжи работата за 2, 3, 4 месеци, имајќи предвид колку долго трае процесот, сметам дека побитно од тоа да стигнеме одредена временска рамка е квалитетот на решението, затоа што тоа ќе е трајно. Секако тоа да не значи повторно одлагање за десетина години. Но мислам дека нашата дипломатија не треба да има таков притисок во моментот. Генерално, има три ставови позади кои што стои ВМРО-ДПМНЕ. Прво, дека е добро да се реши прашањето и Македонија стане членка и на НАТО, потака и на Европска унија. Второ, дека решението не треба да значи промена на уставот и не треба на ниеден начин да го загрозува македонскиот национален идентитет и македонскиот јазик. И третото, да решението е прифатено на референдум. Мислам дека за од овие три, барем од она што сум го видел во јавност, за две апсолутно се слагаме и со владата. Ова третото е нешто што можеме да го коментираме, тоа кое што се однесува на македонскиот идентитет и македонскиот јазик. Претпоставувам дека и владата има иста грижа, но ќе можеме да го коментираме откако ќе видиме предлог.